вода! И аз ли съм крив, що не има вода? 7 септември, 21 часът. Дом на културата Бели мугри и Кочани. Театърска представа Емигранти. Добре, два дена пред премиера, от 4-7 септември, премиера Емигранти. И работиме скоро 20 дена, што во некакви рамки нели би можело да се каже дека е доста краток период, меѓутоа се работи за еден текст кој што и не е толку едноставен. Меѓутоа, ете, со крајни напори, јас и Горан успеавме некако да дотуркаме до овие нели последни два дена пред премиера. Се работи за, нели, како што кажав, текстот Емигранти од Славомир Мрожек. И се работи за двајца емигранти кои што би можеле да бидат од било која бивша социјалистичка земја, а би можеле да бидат и сегашни емигранти од било која земја, не мора да ја крстиме социјалистичка, капиталистичка или било каква. Туку ете двајца луѓе побегнале од земјата, секој со своите причини, едниот од финансиски, другиот од политички. Ова е карактеристично, нали, како што реков, за тој социјалистички период кој што превладуваше од крајот на војната, на Втората светска војна, до некаде наши денови, 89-та година, ми се чини. Така да, текстот е напишан 74-та година и сигурно дека тогаш бил многу поактуелен отколку денес. Меѓутоа, мислам дека самиот тој текст повлекува многу универзални прашања кои што и ден денес се актуелни, нели? Ете, јас и Горан на некој начин пробавме да ги актуализирам и денес и да им дадеме една свежина, ако може така да се каже, не обраќајќи толку многу внимание на некакви си режисерски ујдурми, постановки, не знам, загадки, колку повеќе истражувавме, нели, во актерската игра, што направивме, тоа ќе го каже публиката, ќе видиме. За самиот превод на текстот можем да кажам дека превод на македонски не постои. Се работеше една представа Емигранти пред 4-5 години, ми се чини, во Драмски театар. Мислам, сега се игра во Драмски театар, а и работеа Јорги Јолевски и Сенко Велинов во режија на Владе Цветановски пред 4-5 години, како што реков, во Домот на младите, сегашен Младински културен центар. Ете, Емигранти доживува своја премиера и во овој град, во Кочани, во Домот на културата. Јас сум благодарен на сите кои што помогнаа околу создавањето на овој проект, нели, што од финансиска, што од духовна подкрепа, нели, кој што дава се од себе тие луѓе, посебно луѓето од Домот на културата. Така да, ете, се наоѓаме пред прва генерална проба, утре втора генерална, четвртот премиера. Јас ги поканувам сите љубители на театарот да повелат во 21 часот на 7 септември во Домот на културата да не погледаат. Благодарам. Епа, сутрајче, ова ми е четврта представа. Прва беше Крал Иви, со која што зеавме тогаш прво место на фајат, требаше да одиме во Требиње. И така беше многу убава представа. Потоа беше Сенище, кое што се играше надвор позади киното, во тоа малото паркче. Потоа беше Јане Задруга Слани и сега оваа година Емигранти. Еве на два дена пред премиера, што да кажам, добро работиме. Работиме, како што кажа, трече веќе 20 на дена некаде, што е релативно кратко време. Меѓутоа моравме заради овој празник да беше фиксиран од напред, нели, премиерата, и моравме да стигнеме до сега. Мислам дека ќе биде интересно. Треба сега на овие две генерални проби да напуним уште малку енергија, емоции, темпо, сите тие работи кои што ги, нели, учам на факултет сега. Така да ова ќе биде малку еден испит за мене пред втора година. Текстот е доста, би можел така да кажам, проблематичен, затоа што се двајца ликови само.
два лика. Постои одредена сомнеж дека може да биде досадна представата, нели, поради тоа што се два лика. Меѓутоа, текстот е сам по себе многу интересен и актуелен, како што каже Трајче, и мислам дека ќе побуди внимание кај публиката.